Претставници на 35 грчки компании денес се сретнаа со македонските бизнисмени во Стопанската комора на Македонија. Цел на средбата е развивање на соработката помеѓу македонските и грчките компании. Господ сакал да бидеме соседи и, како што викаме ние во Грција, најважно е да имаш добар сосед, а простор за развивање на соработката секогаш ќе има, нагласи Јоргос Гилис, претседател на Стопанската комора на Халкидики. Πιστεύουμε ότι υπάρχουν ακόμα περιθώρια μεγάλα συνεργασιών. Но исто така веруваме дека постои уште многу простор за повеќе соработка. Γι' αυτό είμαστε 35 επιχειρήσεις εδώ. И затоа денеска тука сме 35 компании. Θα κάνουμε αυτές τις συναντήσεις. Ќе се сретнеме со компании од тука. Και πιστεύουμε μέσα από τις συναντήσεις αυτές θα βγουν και καλά αποτελέσματα. И веруваме дека од тие средби ќе има и добри резултати. Гилис ја отфрли можноста грчките бизнисмени да ја напуштат Македонија поради економската криза. Според него, тоа што извозот на Грција во последно време е дупло зголемен и одлуката на Европска банка да ги кредитира грчките банки се показател дека кризата ќе биде надмината.